Патното поврзување на населените места од општина Чешиново Облешево со соседните општини Зрновци, Кочани и Пробиштип е од особено значење за развојот на населбите на економски план. Се гради делницата од патниот правец Видовиште – Теранци, со што општината преку регионалниот патен правец ќе биде поврзана со општините Зрновци, Кочани и Карбинци. И патното поврзување преку мостот на Зетовска река кај селото Жиѓанци ќе значи развој на земјоделството и селото во овие региони на општината, како и поврзување со селото Пишица во општината Пробиштип. За градоначалникот Костадин Личков, ваквата изградба на патна инфраструктура е од особено значење за развојот на општината. Тоа е благодарение на Владата на Република Македонија, вклучително и Агенцијата за државни патишта, кој излегува во пресрет за поврзување на патот од село Видовиште кон село Теранци. Исто така направивме едно поврзување сега во тек асфалтирањето на село Жиѓанци со село Пишица и со пристапен регионален мост. Со ова нешто, значи, ги завршуваме комплетно сите поврзувања на локални и регионални патишта во општината Чешиново Облешево со соседните општини, општина Зрновци, општина Пробиштип, општина Кочани, како што најави владата дека до 2017 година ќе биде реализиран и патот до село Аргулица, значи од село Борилчево до село Аргулица, со тоа вклучително ќе биде вклучена и општината Карбинци. И се надевам со ова нешто ќе имаме едно поврзување, општината Чешиново Облешево станува еден центар на Источна Македонија со тоа што добиваме како еден голем бенефит и за економски развој на општината. Покрај овие два регионални патни правци во општината Чешиново Облешево се инвестира и во изградбата на локални и полски патни правци, се со цел поголем пристап на земјоделците до нивните ниви низ плодните полиња во општината.